Почитувани, приоритет на СДСМ е грижата за најмладите, за децата. Континуирано го подобруваме предучилишното образование со цел да ги подготвиме децата за предизвиците, да обезбедиме еднаква шанса за секое дете и сите да живееме во едно општество за сите. Во изминатиот период инвестиравме над 180 милиони денари во 45 градинки, како во урбаните, така и во руралните средини, а до крајот на годината ќе бидат завршени уште 12 нови градинки. Со ова значително се зголемуваат капацитетите за сместување на децата во градинките и се приближуваме до исполнување на нашето ветување за опфат на 60% од децата во предучилишно воспитание и образование. Обезбедивме и 15 милиони евра за изградба на инклузивни и енергетски ефикасни детски градинки. Самохраните родители во социјален ризик ги ослободивме од плаќање за надоместок за градинка. Системски го решивме прашањето за бесплатно вклучување на децата Роми од семејства во ризик во предучилишно образование. Го вративме и достоинството на професијата воспитувачка и воспитувач. Ги зголемивме платите за 31,5%. Почитувани, вложувањето во децата денес е единствен начин да изградиме здраво граѓанско општество, подобро утре за идните генерации. Продолжуваме посветено да работиме на унапредување на раниот детски развој, за секое дете да обезбедиме безгрижно детство, фер шанса и иднина и целосно да го имплементираме концептот „Едно општество за сите“. Благодарам.